Денес, денес немаше да видиме оваква ситуација во која на државане не се противеше на измените на деловникот за онлайн учество на пратеници. Дали денеска ќе беше собранието оваква ситуација кога вас имаше на пример 80 пратеници? Ние не можеме да ја предвидиме изборната волја на граѓаните. Граѓаните на парламентарни избори гласале и ситуацијата во собранието е таква каква што е. Ова владеачко мнозинство го има потребното мнозинство за да ја одржува и да функционира како владеачко мнозинство всушност. Работата на собранието не може да ја гледаме исклучиво на бројката на пратеници потребна на владеачко мнозинство, особено не во ситуација на светска здравствена криза. Нехумано е, нечовечки е да во услови на пандемија ВМРО-ДПМН, опозицијата не условува или не обвинува дека го немаме потребното мнозинство. Од друга страна се постава прашањето дали тие го имаат потребното мнозинство. Па ако го имаат, нека не чекаат, нека свикаат веднаш седница и нека докажат дека го имаат потребното мнозинство, но се лажат. А ги лажат и со сигурност граѓаните. Но тоа е, како да ви кажам, периферна тема. Она што треба да ни биде приоритет се да ги поддржаме процесите и законите кои што се важни за граѓаните, особено законите кои што ќе помогнат на граѓаните во справувањето со COVID-19 вирусот. Повелете. Извинувам. Се извинувам. Океј, ако имате прашање. Значи, ако веќе имате таа бројка која што имате, видите таа е доволна за функционирање, или тоа сепак имате од другата страна и услови ценување како што видите адвокати, нели тоа бара од вас да бидете по-флексибилни? Сега имаат предвид кој што се десува на економски мерки за граѓани. Значи, тие бара да бидат одвоена посебност, односно се расправа само за нив и тука нудат, да речем, рака, и го даваат рака. Зошто за вас тоа не е припатливо? Зошто мора сите тие 30 точки да бидат на дневен ред и ги ставате во на некој начин и загрозувате економските мерки? Благодарам. Благодарам, Каде. Апсолутно ќе се согласам со се што кажа председателот на собранието, господинот Талат Џафери, во однос на процедурите и во однос на деловничките обврски кои што ги има Талат Џафери како председател на оваа важна институција. ВМРО-ДПМН и самите рековме, кажав и јас на пресконференцијата дека апсолутно ги кочи. Зошто е важно да не се дојде и да се гласа на дневниот ред на кои што има точки кои што тие барале да бидат на дневен ред. Меѓу кои точки се и двете барања за интерпелации поднесени од ВМРО-ДПМН, од пратеници на ВМРО-ДПМН. Тука не се само тие 3 точки. Тука се автентични толкувања, исто така поднесени од пратеници на ВМРО-ДПМН. И не е проблем само функционирањето во рамките на пленарните седници. Што правиме во комисиите? Кои што согласно методологијата ги водат пратеници од ВМРО-ДПМН. И како председатели на комисии, но и како заменици. А таква е Комисијата за финансирање и буџет. Зошто се кочат закони, како што се, например, Законот за заем за модернизација на земјоделието? Како тие пратеници од ВМРО-ДПМН кои што доаѓаат од Ресен, од Струмица или од тие региони, ќе се оправдат пред граѓаните дека кочат закон со кој што се предвидува изградба на регионални откупни пунктови кои што се важни за луѓето кои што се занимаваат со земјоделие во тие региони. И тоа го прават за време на пандемија. Да не ги редам и сите други законски решенија кои што се закочени од нив. Да, тоа е апсолутно кочење. Да, и јас ќе искористам оваа прилика, ја искористи и председателот на собранието, да повикаме на разум. Затоа што и при креирањето и на Уставот, и на Деловникот, ниту еден пратеник не можел да претпостави дека ќе имаме опозиција таква каква што имаме сега,
која што ќе кочи закони за поддршка на граѓаните, затоа што тоа никогаш не се случило во државата. И не би требало да се случи доколку имаме разумна опозиција. Што се случува сега? ВМРО, ДПМН, Левица поднесуваат амандмани на Законот за државјанство и за таа цел Алијанса се договараат и алтернатива да кочат се што е во собранието важно за граѓаните. Ова не алудира на ништо друго освен договор помеѓу опозицијските партии, овде мислам и на ВМРО, ДПМН, и на Левица, и на Алијанса, за кочење на важните процеси во собранието, што е срамно, жално и погубно за нив. И политички многу ми е лесно да кажам дека да, со сигурност тоа ќе се одрази на наредните локални избори. Но што правиме сега? Сметам дека редно време да се издигнеме над партиските интереси, да се ставиме во функција на граѓаните, во функција на оние за кои што седиме овде и земаме плата. Или нека излезат и нека дадат одговор. Доаѓаат во сала, се потпишуваат на листата за присутни и си одат. Сме немале кворум затоа што имаме болни пратеници. Имаме и веројатно дека и ќе продолжиме да имаме. Тоа не може да го претпоставиме. Ви благодарам. Повели. Може само јас да поставам едно прашање? Извинувам, се добива впечаток дека и опозицијата и владачките партии, односно владачкото мнозинство во парламентот, амблок одбиваат да се договорат за прашања кои што се многу важни за граѓаните во еден посебно специфичен момент за државата. Имаме трет бран на COVID-19. Мислам дека оваа ситуација, извинете што ќе прокоментирам, не е мое, ќе се одрази на локалните избори, веројатно и на опозицијата и на владачките партии. Се извинувам за коментарот, не е мое да коментирам, но сакам да ве прашам дали постои простор денеска да разговарате уште еднаш меѓу себе и да постигнете каков таков договор за да ги изгласате тие закони кои што се поврзани со COVID-19 и да им помогнете на некој начин на граѓаните кои што се засегнати. Сите сме свесни дека има болни пратеници од COVID, дека има во изолација, но исто така морате да признаете дека од обете страни има и пратеници кои што редовно не доаѓаат на пленарните седници, за кои што своите отсуства ги правдаат со едноставен телефонски повик до секретарките. Ви благодарам. Благодарам, тоа веќе го спомнав во однос на доаѓање или недоаѓање на седници во собрание, што на пленарни седници, што за работа на седници на комисиите, но тоа нека им служи на чест на тие што не доаѓаат. Сега јас нема да ги коментирам. Не, моето прашање беше многу едноставно. Дали ќе се обидете да најдете некаков начин и да се договорите и секој да некој да направи исчекор за да се донесат тие закони, бидејќи вака во недоглед, значи ние може да имаме 100 И сакам да го брана на одговорам COVID. прашањето. Да, обиди за да ова собрание почне нормално да функционира, би рекол дека има на секојдневно ниво. Секој ден. И јас сум сигурен дека председателот на собранието, Талат Џафери, тие координации кои што ги свикува, покрај тоа што е деловничка обврска, се свикуваат со намера за да се договорат најповиканите координаторите на политичките партии парламентарни овде во собранието, да нашата работа функционира нормално. Да, ќе правиме обиди. Да, ќе пружаме рака. Да, може да договараме. Но ако гледаме дека за законско решение, особено на комисија за финансирање и буџет, каде што предвидуваме поддршка на граѓаните со низок доход, на деца без родители, на самохрани родители, и да не ги бројам другите. И ја имаме Алијанса која поднесува амандмани на тоа во договор со ВМРО ДПМН. Треба за тоа да се договараме? Треба за тоа да попуштаме? Ниту еден закон, колку сака емотивно тоа нас може да не поврзува, не е поважен од здравието на сите граѓани во државата. И за тоа отстапки нема. Председателот ги има деловничките можности и ги каже. Кој ќе ги имплементира? Кој нема да ги имплементира? Тоа е негова работа и негова должност и обврска.
Јас тоа не сум должен да го коментирам. Но како пратеник од владеачкото мнозинство апелирам опозицијските пратеници да си ја работат работата за која што се платени. Благодарам. Повели Александров. Рековте со или без ВМРО реформските процеси ќе продолжат. Како? Ми е прашањето. Повикуваме и оставаме простор на диалогот. На крајот на денот сите веруваме дека сме демократија. Сите стремиме и затоа сметам дека има консензус од сите чинители барем овде во парламентот дека нашите стремежи се интеграција во Европската унија. Ако се нашите стремежи да се интегрираме во европското семејство, тогаш со сигурност во европското семејство нема место за пратеници или за партии кои што обструираат интереси на граѓаните. Како човек, оптимист сум дека диалогот може да вроди со плод. Како човек, мој личен став дека секогаш треба да даваме шанса на диалогот. Во однос на деловничките можности, повторно, ќе повторам дека тоа е должност, надлежност на председателот на собранието. Благодарам. Во почеток на блокадата, председател на вашата партија најавуваше лидерска средба, се со цел да се стигне договор за да не се блокира собранието. Се интересиравте во партија до кај е тоа најава или дали има контакти до сега нешто? Во овој момент сметам дека проблемот кој што е во собранието треба да се реши во собранието. Сметам дека проблемот го прават пратеници од опозицијата. Согласно поделбата на властите, извршна, законодавна, судска, да не ги бројам, сметам дека треба да најдеме, сметам дека постои капацитет и да најдеме решение во рамки на собранието. Сите повикани, особено од владеачкото мнозинство, правиме се за да ги деблокираме процесите. Сметам, мој личен став е дека тоа на лидерска средба не треба да се договара. Благодарам. Повели. Едно прашање надвор од темата во врска со вчерашните внатрепартиски избори на СДСМ за председател. Дел од реакциите во јавноста, но и на опозицијската партија беа во насока на тоа дека изборите се одвивале во училишта, но и после полициски часови, удирајќи на тоа дека на овој начин не се испочитувани протоколите. Ваш став? Не ме чудат лажните вести на опозицијската ВМРО ДПМН. Апсолутно, согласно сите здравствени протоколи, првите внатрепартиски избори во државата, во СДСМ секако, како партија, се одржаа безпрекорно, не беше прекршена ниту една мерка во однос на здравствените протоколи, уште помалку дека тоа се одвивало во училиште. Треба да прават разлика, според мене, ВМРО ДПМН и треба да научат дека е различно урбана заедница, простории на урбана заедница од простории во училиште, но тоа е смешно да се коментира, за жал мораме и вака на пресконференција. Во продолжение, јас околу вчерашните избори, велите во местни заедници, добивте одобрение од местните заедници и каде исчезна она критика ваша за поврзаност помеѓу партијата и државата за која што беше обвинувана ВМРО ДПМН? Кога зборувам на местни заедници, мислам на партиски простории кои што си ги користи Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Благодарам. Повелете, Адриан. Кога ќе има избор на подпредседател и други функции во партијата, за кои личности станува збор и дали ќе важи најавениот услов дека секој кој има јавна функција или владина функција нема да може да има и партиска функција? Секако дека за една силна, најголема партија во државата каква што е СДСМ, интересот во јавноста е огромен за тековни случувања, за можни идни случувања, но сепак, вчера само што завршија изборите, избравме, односно го реизбравме председателот Зоран Заев за председател на партијата повторно. Конгресот веројатно ќе биде во мај. Според мене сметам дека се уште е рано да даваме коментари во однос на кадровските одлуки кои што ќе бидат. Благодарам.